Откако ќе стапам на функцијата ректор на Универзитетот Гоцело Чевоштип, прво што ќе направам, ќе формирам мој тим на соработници од стручни и доверливи професори кои што имаат слична или иста визија како мојата, и заедно со мојот тим ќе пристапам кон првите 3-4 како клучни работи кои што ги имам зацртано. Значи прво што ќе направам, заедно со мојот тим ќе остварам директен контакт со сите единици на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, за да стекнам реална слика од сите членови на наставно-научните совети за моменталната состојба на единиците, за проблемите со кои што се соочуваат и да ги видам кои се нивните предлози за надминување на истите и решавање на истите. Вторчеко што ќе го направам е тоа што ќе направиме листа со приоритетни активности врз основа на комплетното наблюдување и сознание од сите единици, листа со приоритетни активности за решавање на постоечките проблеми по единиците, а се во прилог на подобрување на наставата и на научно-истражувачката дејност на универзитетот и на доброто делување на универзитетот наш во обществената заедница. Моето искуство што го имам како декан на Технолошко-технички факултет во 2 изминати мандати, како председател на Сенат во еден мандат, како професор пред се, научник соучествувам во меѓународни научни проекти, меѓународна афирмација, дополнително имам големо искуство од производно предпријатие како раководител на сектор за развој и маркетинг. Тоа, врз основа на сето тоа, имам доволно познавање како функционираат институциите, а бидејќи сум од самиот момент во универзитетот, имам познавање како точно функционира нашиот универзитет. Тоа ми дава сигурност, храброст, сила да дадам се од себе и максимално да се вложам заедно со мојот тим во реални и остварливи мерки за подобрување на состојбата на сите единици и на просперитет на нашиот универзитет. Третчеко што ќе го превземиме, тоа е што ќе направам промена, реорганизација на административниот кадар на универзитетот, што мислам дека е необходно. Администрација имаме доволно и мислам дека имаме многу добра администрација, но сметам дека треба да направиме добра реорганизација за истата таа да биде ефикасна за сите нас. Пример, ќе направам администрацијата, која што административниот кадар кој што работи на единиците, да биде функционално интегриран во единиците. Ќе дадам поголема одговорност на деканите, продеканите на тој административен кадар, за да биде во поголема функционалност и ефикасност во извршување на дејноста на самата единица. И други примери. Значи, ќе настојувам секој во универзитетот да биде доволно вработен наставник, истражувач, да биде почитуван и да биде во центарот на нашите интереси за ложување. Проблемот на се помал број на студенти го адресирам како национален проблем, кој што е последица на постојање на поголем број акредитирани, приватни и државни универзитети во нашата држава, а пат на наталитетот, иселување, слаби можности за вработување, ниски плати и можности за студирање надвор од нашата држава. Само ќе напоменам тука еден податок. Оваа година имаме на располагање 16.000 матуранти кои треба да се запишат на универзитетите, а веќе ми имаме податок дека 800 матуранти се запишуваат на универзитети во Словенија. Сигурно има и друг број кој што се запишуваат и на други универзитети надвор од државата. Значи, бројот на студенти кои треба да дојдат на сите универзитети е намален. Овој негативен тренд, пат на број на студенти, кој што зависи од многу фактори, е надвор од нашите директни влијанија. Меѓутоа, како универзитет, сепак сметам дека треба да превземеме активности со цел да ја подобриме нашата уписна политика и студирањето на нашиот универзитет. Во тој контекст ќе се заложам максимално со превземање на стратешки и остварливи мерки за подобрување на уписната политика во смисла поголема застапеност медиумска, поголема соработка со средните школи преку разни форми, социјални медиуми, организирање на настани, активности и така натаму, воведување на дигитализирани студиски програми и на македонски, на англиски на јазик, зголемена интернационализација, заеднички студиски програми со производните предпријатија, со странски универзитети и друго. Во однос на финансиите,
стратегијата за наука и образование на владата на Република Северна Македонија има систем на распределба на јавни средства на високообразовните институции. Во тој контекст, како ректор на универзитетот, максимално ќе се залагам да средствата кои што треба да ги добие универзитетот се најмалку како претходните, а ќе направам се да добиеме и поголем број од тие средства. Меѓутоа, не смееме да се подприме секако само на тие средства. Нашата финансиска ситуација можеме да ја подобриме исклучиво со зголемување на апликативни истражувања, поголема соработка со бизнис заедницата, поврзување повеќе со стопанството. Во мојата програма имам дадено, планирам да се отвори Центар за иновации и развој на технологии и преку договорни услуги да се соработува со стопанството и со другите јавни установи во државата, поголемо учество во проекти искористување на фондови преку Фондот за иновации и технолошки развој, преку соодветни апликации во Министерства, меѓународни проекти и друго. Најмногу сега за што ќе се заложам е тоа да искористиме голем број од европските фондови кои што влегуваат во државата и што ќе влезат во рамките на стратегијата за паметна специјализација. Тоа е стратегија која моментално ја работи владата на Република Северна Македонија и која е во тек на имплементирање, и преку таа стратегија, значи насочени се развојни инвестиции од европски фондови за специфични мултидисциплинарни области. Тука Универзитетот Гоце Делчев од Штип планирам да завземе значајна улога, заради тоа што јас лично партиципирам во изготвување на таа национална стратегија за паметна специјализација. А кога дискутираме за квантитет и квалитет, за мене тука дилема нема. Алтернатива за квалитет не постои. Меѓутоа, постоењето, како што напоменав, голем број на универзитети во рамки на нашата држава, го намалува квалитетот на образованието. Универзитетот Гоце Делчев во Штип нема да дозволи да биде под една црвена линија во однос на квалитет за сметка на квантитет. Значи, тоа не смееме да си го дозволим. Ние пред се сме високообразовна институција која што образува кадри кои треба да бидат препознатливи на пазарот на трудот. Не смееме да се доведиме во ситуација на трговско предпријатие кое ќе ги намали во наводници цените на производите за да привлече поголем број на студенти. Значи, не смееме универзитетот да го претвориме во печатница на дипломи за да добиеме квантитет. Тоа е решение краткорочно. Мора да го обезбедиме пред се квалитетот, мора универзитетот да биде гаранција за квалитет и нашите дипломи да бидат препознаени на пазарот за трудот, бидејќи само така дипломираните студенти ќе има одржливост на нашиот универзитет со нови студенти, ако гаранција не е квалитетот. Значи, тука дилема нема. Универзитетот, на нашиот универзитет и сега студентите се во центарот на вниманието. Апсолутно тоа го поддржувам и ќе иницирам дополнителни активности во тој правец. Значи, ќе ги поддржувам добрите студенти, ќе бидат стипендирани, мислам, ќе продолжиме во континуитет во таа насока на почитување, поддржување на високите квалитети на студенти, покажувајќи ги во нивните студии, спортот, културата. Како новитети, да, планирам да воведам и некакви новини, се во функција и подобрување на состојбата на студентите. Значи, ќе формирам Центар за советување на студенти, мислам дека тоа ни недостига, и поддршка за студенти. Тој центар континуирано да ќе биде зајакнуван. Ќе направиме програма за развој на повеќе слоен модел за поддршка на студенти, особено за студенти кои што влегуваат од прва година во нашиот универзитет, да добијат поддршка на ниво на институти, катедри, факултети, па во зависност од самата проблематика и до универзитет. Ќе овозможам поголемо учество на студентите во и вклучување во истражувачки програми со цел да се развива иновативноста и предприемачкиот дух кај самите студенти. И исто така, во план и во мојата програма дадено е ќе воведам функција студент помошник ректор, кој што студент ќе учествува во административните работи, ќе ги застапува интересите на студентите, ќе посредува за административните работи за студентските организации, студентите
и така натаму. Значи, ќе поддржувам се што е до сега направено, сите студентски организации и ќе воведам новини, се со цел да се направи еден подобар систем за поддршка, помош на студентите, ќе воспоставам контакти со бизнис заедницата за особено за инженерските струки, за нивно вработување и после завршување од овој универзитет. Значи, максимално ќе се залагам повторно студентите да бидат во центарот на нашето внимание. Значи, универзитетот Гоце Делчев го гледам на крај после 3 години од изминатиот мандат како една мотивирана и креативна академска средина која што произведува висококвалитетни стручни кадри кои што ќе бидат по квалитет препознаени на пазарот на трудот. Иначе реално го гледам повторно на второ место на нашата национална листа по квалитет, а на светските ранг листи очекувам дека универзитетот ќе биде најмалку за 300 места на повисоко место од моменталното, земајќи ги во предвид сите моментални промени во кои што се наоѓаме, политички, економски, здравствени. Меѓутоа, ќе настојувам, ќе се залагам максимално со отворена, транспарентна работа, со посветеност огромна, да универзитетот постојано ги следи промените, се адаптира на промените, оти на крај обстанува само оној кој што ќе ги се адаптира брзо на промените кои што ни следат. А дефинитивно живееме во држава, во општество, каде што постојано сме на удар на некакви промени и треба брзо да се преадаптираме за да обстаниме на националниот и меѓународниот образовен простор. И ако ми дозволите за крај, само ќе се обратам до сите професори, бидејќи ова ми е можност да се обратам до сите. Почитувани професори, ви се обреќам да ми дадете поддршка за реализирање на целите кои што ги имам поставено во мојата програма, која е достапна до сите да ја видите, со цел сите ние да успееме да го направиме Универзитетот Гоце Делчев во Штип сигурно место за екзистенција и да обезбедиме подобра иднина за сите нас. Ви благодарам.